Платите на вработените во железницата ќе останат непроменети, но само до септември, што потоа дополнително ќе се одлучува. Ваква одлука е донесена доцна синоќа на владина седница. Сепак, А1 од високи владини извори дознава дека во следните месеци токму работата на менаџерскиот тим ќе биде под лупата на владата. Будно ќе се следат сите состојби во железницата. Според информациите, во август ќе се направи контрола на работењето, ќе се разгледуваат првите два квартали од годинава, ќе се анализира што е реализирано, какви се приходите и расходите во двете железнички компании. Од сето тоа ќе зависат и платите. Зголемувањето што го добија вработените минатата година нема да се скуси, но во септември повторно ќе се одлучува во која насока ќе се движат платите, зависно и од резултатите на компанијата. А1 веќе објави дека во железницата неодамна стигнала владина препорака платите да се намалат, што предизвика револт кај вработените и се толкуваше како лош потег пред избори.